И годинава во пресрет на Божик, на повеќе населени места во општина Гевгилија се запалија коледарските огнови. Сепак, како што и се очекуваше, и оваа година највесело и најпосетено беше населеното место Негорци, односно така нареченото Старец Мало. 19 години Гевгилиско Негорци го пали највисокиот и можеби најголемиот коледарски оган во Македонија. Годинава 9-метарското дабово дрво, опколено со уште 13 кубни метри огревно дрво, гореа во ова населено место. Овие дрва местното население грижливо ги избираат од изумрените стебла кои ги наоѓаат по течението на Серминската река. Огромниот број мештани, но и жители од околните населени места беа дел од традицијата за кој веруваат дека ќе обстане и продолжи да живее поддржано од помладите генерации. Ова место, мојот татко, кажува дека тука се пале оган на Коледа, и мојот дедо исто потврдува дека баш на ова место се пале оган. Значи кога се пеело Коледа, децата доаѓале тука да се загреат малку бидејќи ова е во зимно време и продолжуваат пак да пеат. Ова е како средина на селото, значи го пееме горното мало, доаѓаме се загреваме на огнот и почнуваме долното мало да го пееме. И таа традиција останала овде да биде огнот, сега малку е тоа помодерно со пилаци, со јадење, пиење, се има и забава, музика и мислам дека е оправдано, бидејќи ние, нашите мештани, се сеќаваат овде, значи од век векова постоело овој оган овде. Мештаните сметаат дека колку и да се нарекуваат коледарските огнови пагански, тие сепак се останати од нашите предци кои биле далеку поголеми верници од нас, а традицијата сметаат дека нема да изумре уште многу години нанапред. Да. Тоа традиција, тоа е долговечна традиција, зашто не поддржуваме ние? Ја сега не знам, например, тука, тоа е останало од стари, и сега ние одиме по тоа, па црквата, па црква си е, ние па поштуваме, и тоа е. На палењето на коледарскиот оган во Негорци присуствуваше и градоначалникот на општината Иван Франгов, кој секоја година е покрај овој коледарски оган. Традиција која што ја негува народот секоја година, овде сме сведоци на палењето на најголемото суво дрво и како спектакуларно е и палењето, така и самото дрво кое што го бараат преку цела година и потенцирам. Значи се бара секоја година ова дрво да биде старо, суво, за да не се сече зелена шума. Покрај огнот во Негорци, коледарски огнови беа запалени во градот Гевгилија, но и другите населени места во општината, каде што граѓаните традиционално се собираат секоја година.